во 2016. Од тогаш никој не таче ми одржи. Од тогаш никој не презема мерки. Кај нас овдека, ужас е. Во една средина од 10.000 жители, дали има некаде во светот 6 каменоломи активни? Значи ми уништи е комплет. Секое сабање на куќите прашини на колите имаме. И никој не преземат одговорност. Дали има тие каменоломи, тие газди на каменоломи, малку совес да и труят овие наши мали деца и нас исто, и ние сме млади уште. Иш дајле копет, гледајте слободно камерата, свртите, гледајте што се десви. Сите идат овдека да земат гласови, а никој не преземат мерки да и штопират. Значи, дали се легални или нелегални, не е битно. Од вредност од човекот не може со пари да ја платиш. Овдека нас, уше порано, ево гледајте горе таму, уше во 90-те години се отвори таму рудник, на Лабуништа нешто му се десви. Сите одат Лабуништа, беје прво во Октиси, од Октиси дојдоје кај нас. Значи овој народ е мирен во Лабуништа, затоа ова му се прави. Значи немат смисла ова што зави, нека преземаат владата Зоран Заев, нека дојде овде на лице место. По гласови дојде и за председателски и за парламентарни. Кажете ми со здравјето, дали е точно дека има сепак? Да, има. Тоа на лице место може и докторите, имаме наши доктори што го потврдија тоа дека имат заболување од рак. Значи нагло од после 2013 година сите Лабуништа што се изумрени се точно од плуча. Значи од прашано мерко зашто дозволува да се градат? Го имаме прашано, ама не е ни дојден. Нака дојде. Нака не само мерко, треба да дојти премиерот Зоран Заев и министрите да дојде на лице место. Дали ове регуларно што се десви тоа во Лабуништа? На 10.000 жители да ми труе со прашиње. Камионите се по цел ден напред назад, дечија не може да помине на улица. Ама изгледа сега ќе му бит крајот. Ако не мирно, силум ќе прекинеме. Да. Ове мораме да го спречиме. Нема повеќе смисла.